Земјоделските аптеки се снабдени со потребните семенски материјали за пролетната сеидба, но земјоделците сѐ поретко купуваат. Уплашени од новонастанатата ситуација со коронавирусот, тие не сакаат да вложуваат во земјоделието, велат од аптеките. Па луѓето се уплашени, голем дел од луѓето не знаат ни што прават моментално. Имаат нарашено, на пример, семенски компир или семенски арпаџик, се плашат да доаѓаат да го зимаат, да треба време за садење, тоа не го прават. Од друга страна, никнат е веќе и арпаџикот, и семенскиот компир, и другите работи. Имаме и овошни садници што не се продаваат. Од Агенцијата за поттик и развој на земјоделието истакнаа дека нема место за паника. Апелираат во вакви времиња најопходно е земјата да се обработува. Граѓаните да не стравуваат за основните продукти, ги има доволно, а трговијата се одвива непречено. Не е нешто тука проблем во однос на обезбедување на, поготово жито за мелничките организации. Мислим дека секој земјоделец треба да си планира спрема своите потреби, спрема она што смета дека може на пазарот да го пласира и тоа е зависно и врз основа на површините со кои располага и механизација. Тука нема некоја препорака да мора да се определат за одредено производство. Сѐ уште нема некоја најава дека во одредена култура ќе има недостаток. Во рамки на препораките, Петрески апелира земјоделците сите информации во врска со ИПАРД програмата, но и пролетната сеидба, да ги обезбедуваат преку официјалните телефонски линии, но и електронски пошти на Агенцијата за поттик и развој на земјоделието.